što je svetlosna godina. Za povеќето вселенски објекти користиме светлосни години за да го опишеме нивното расстојање. Светлосна година е расстојањето што светлината го поминува за една земјена година. Една светлосна година е околу 6 трилиони милји или 9 трилиони километри. Тоа е 6 или 9 со 12 нули зад себе. Но дали знаете дека можеме да гледаме назад во времето? Кога користиме моќни телескопи за да гледаме далечни објекти во Вселената, ние всушност гледаме назад во времето. Како е можно ова? Светлината патува со брзина од 186.000 мили или 300.000 километри во секунда. Ова е навистина брзо, но предметите во Вселената се толку далеку што е потребно многу време нивната светлина да стигне до нас. Колку подалеко е објектот, толку подалеку во минатото го гледаме. Нашето Сонце е најблиската звезда до нас. Сонцето е оддалечено околу 93 милиони мили. Значи на сончевата светлина и се потребни околу 8,3 минути за да стигне до нас. Тоа значи дека ние секогаш го гледаме Сонцето како што беше пред околу 8,3 минути. Следната најблиска звезда до нас е оддалечена околу 4,3 светлосни години. Значи кога ја гледаме оваа звезда денес, всушност ја гледаме каква што беше пред 4,3 светлосни години. Сите други звезди што можеме да ги видиме со нашите очи се подалеку, некои дури и илјадници светлосни години од нас. Например, Сонцето е оддалечено 8,3 светлосни минути. Поларис е оддалечен 320 светлосни години. Андромеда е оддалечена 2,5 милиони светлосни години. Проксима Кентаур е оддалечена 4,3 светлосни години. Центарот на Млечниот пат е оддалечен 26.000 светлосни години. GNZ-11 е оддалечен 13,4 милиарди светлосни години. Звездите се наоѓаат во големи групи, наречени галаксии. Една галаксија може да има милиони или милиарди звезди. Најблиската голема галаксија до нас, Андромеда, е оддалечена 2,5 милиони светлосни години.